Штипскиот универзитет котира високо во научните кругови во светот. Последното признание доаѓа од Шпанија, поточно од јавниот истражувачки центар Вебометрикс, кој работи во состав на Универзитетот за научни истражувања. Овој центар секоја година прави листа на најдобрите универзитети во светот. На најновата листа, која е направена според цитираноста на научните трудови на универзитетите на Google Scholar, Штипскиот универзитет е рангиран на 1970-тото место, во конкуренција на над 25.000 универзитети во светот. Рангирањето на универзитетите е значајна работа што се прави на светски, да кажеме, нивоа во поглед на тоа каде се наоѓаат универзитетите по некои параметри што се значајни за високото образование и за истражувањето и за науката и за студентите. Ние како универзитет сме присутни уште од почетокот на ваквите бази на рангирање кои што се прават од различни институции во Европа и во светот и за нас е тоа значајно прашање, исклучително прашање кое цело време го поддржуваме со посебен проект, со посебна активност за која сметаме дека е важно да бидеме видливи, да не гледаат и другите што работиме, како работиме и каде се наоѓаме. Што всушност претставува Google Scholar? Google Scholar е дел од Google кој се бави исклучиво со евидентирање на научните публикации и нивното цитирање. Значи, секоја научна публикација која е правилно цитирана, се појавува во Google Scholar, се појавуваат авторите и се бројат нивните цитати. Значи, се прават посебни профили за секоја организација, за секој научник и се бројат сите тие цитати. Инаку, Вебометрикс ги прави рангирањата според неколку критериуми: географската големина на универзитетите, присутноста на академскиот свет, објавените научни трудови и број на академски работници внатре во универзитетот, популарноста и посетеноста на сајтот на универзитетот и влијанието на веб страницата. Целта на рангирањето, меѓу другото, е да се промовира научното истражување со цел подобрување на научното и технолошкото ниво на земјата, како и да се промовира веб објавувањето на универзитетите во светот и поддршка на иницијативите за слободен електронски пристап до научните публикации, како и до друг академски материјал.